Dobro utro, počitovani slušatelji na Radio Lider. Ja sam Ljupčo Zlatar, glavni odgovoren urednik na Radio Lider. Ja, autor nove emisije, zajedno so kolegata Ivica Bocevski. Denes je 33.2023. Ovo utro, tehničkata realizacija je na Dimitar Mitrovski i Jordan Čauševski. Unaučivne. Ovo утро имаме емисија поврзана со две теми. Првата е шопингот на Ковачевски, втората е прислушувањето. Мислам дека треба да почнеме од посериозната, Ивица. Ајде. Значи, вештачењето во случајот Таргет тврдина, експертите вештаци тврдат дека според нивното тоа што го виделе на терен, во телефонскиот оператор One, односно сега A1, предходно беше, нели, и VIP, ако не се лажам, биле пронајдени од Грција, биле инсталирани на диво уреди за прислушување. Види, она што вчера беше изнесено е пресериозна работа. Затоа што нема потреба да ги подсетувам нашите слушатели и гледачи, дека неповредивоста на личните комуникации, зборуваме за пошта, за телефон, за интернет, е уставно право на секој македонски граѓани. Дури и кога нашите државни органи ја нарушуваат ова слобода, тоа мора да се случи со судски налог. Што значи, доколку со судски налог тебе, Љупчо, не ти било отворена пошта, не те прислушкувале на додека зборуваш по телефон, не ти го гледале имейлот, не ти го гледале фейсбукот и така натаму. Државата и неизините највисоки институции, додека на власт беше ВМРО ДПМН, во проблемот во периодот пред да се решава прашањето за именто, повеќе години биле предмет на следење и документирање од страна на грчките собственици на вториот мобилен оператор. Двајца вработени во операторот на високи позиции во тоа време, вчера под заклетва пред судот сведочеа дека компанијата, без да ги го информира надлежното јавно обвинителство, МВР или судот, и без да побара согласност од нив, подготвила програма која ја инсталирала во централата и преку таа програма на дневно ниво ги ваделе сите наредби за посебни истражни мерки кои што се издавале преку судот и обвинителството до УБК. Ова без разлика дали станувало збор за следење телефонски комуникации на лица осумничени за тероризам, за трговија со наркотици или за економски криминал. Со тоа, компанијата и нејзините собственици преку вработените кои помагале во процесот точно знаеле од кого е загрозена државата, против кого има мерки и истата, и евентуално тие мерки се прекинувале, пишува Плюс Инфо. Значи, според она што е информација, они не следеле, не прислушувале, туку следеле кој е прислушуван и тоа... Ами тоа е информација. Тоа е дури побитна, тоа е побитна информација. Сега не знам дали знаеш дека во последно време постои софтвер. Ние тоа не го учевме, за жал, дури не го ни спомнавме кога учевме ја и ти методологија тука на политички науки. Она теорија на методологија. Срамотилац. Она теорија на социјално мрежи и социјално вмрежување. Значи, во... Ако, еве, да поедноставиме за гледачите, што е тоа теорија на социјално мрежување? Се обидуваат во политичката наука и во социологијата да утврдат според текот на комуникацијата во една група, како тече моќта во една група и дали таа одговара на тоа што е, условно кажено, структура. Што значи, Љупчо, замисли, еве да речеме, да се добие извод од телефонската комуникација на еден председател, премиер, министер и така натаму, со кого зборува, така? И кога ќе се стави тоа во софтверот, со една анализа се утврдува кои се најмоќните фигури
во една структура и кои се најизврзаните? Во смисол, условно кажано, кому му се јавува премиерот кога треба да заврши некоја работа? Значи, пази, тоа е многу сериозна информација, која што ја добиваш само со онај листата на телефони која што ја вртал еден човек. Значи, буквално, во нашиот живот, само врз основа на тие информации може да се заклучи многу за нас. Да. Но оно што исто така е шокантно, сега ќе биде малце и не ова теорија на заговор. Mm-hmm. Затоа што е реално, Зоран Заев ги објави овие прислушувани разговори, но се сеќаваме дека уште како опозициски лидер тогаш излегуваа тоа во форма на скандали, не знам дали беа скандали. Па и претходниот неговиот претходник. Зоран Заев во многу наврати беше регистриран и виден како оди на кај Грција со автомобил до границата и потоа понатаму пеш. Па не ли рече во ГПК нешто шо беа тие работи нешто? Имаше и такви некој Джеймс Бонд приказни. И да, он после раскажуваше ова или она, но кога ќе видиме на крај како заврши целата таа работа со промена на уставното име на нашата земја. Да, види, не, ова бара во моментов, ваков еден навод. Треба да ги активира луѓето во обвинителство, да се испита оваа работа, затоа што не верам дека било кој од овие кривични дела е застарено, тоа е едно. Ова има сериозни репрекусии за тој оператор. Сега, да не сте му во кожата на тој човек што е сега таму директор во... Олеснителни околности, Скайнив, барем, без да сакам сега да ги бранам или било што е тоа што Ајден денес има целосно сменето собственишто. Да, но дали моделот на операција е сменет? Затоа што повторно... Предходно беа, нели, власништво, ќе каже, в собственост на луѓе од Грција. На Грција, но сега се врзани во на голема светска мрежа на Карлос Слим. Сепак, значи, без разлика. Станува збор за системи кои што возможуваат следење на комуникација. Тогу ми е жал што утре нема да бидеш со нас овде, имаш професионални обврски. Утре ќе го анализираме делот Телеком. Штета што не можам за делот Телеком да бидам тука. Да. Затоа што таму па и Ковачевски таче, а и овде во Лан се поставува прашањето и друга, има една димензија. Кога се вршеле овие илегални активности, во делот периодот генерален директор на Лан бил денешниот премиер Димитар Ковачевски Таче. Така што... Чеки, само да ти кажем една работа. Значи, не знам дали знаеш. Сме огледали на филм, но вистина е така. Значи, кога живееш во Соединените Американски држави како човек, гледаш дека за некои работи се на вистина како на филм. Значи, ако мене ми стигне пошта на твое име, Лјупчо, и јас ја отворам, и ти ја дадам по тоа. Значи, тоа е... Кривично дело. Федерално. Значи, ти можеш да ме тужиш и ја може сериозно да заглавам. Ако си ти отворам писмо, дори и оние што доаѓа без врска реклами, знаеш, што се... Од, нели, од разноразни... За космодиск. Не разбираш што сакам да кажам. И во Македонија. Значи, едно писмо со разгледница да дое на моје име и некој да го отвори и јас на суд да докажам дека тоа се случило, некој сериозно ќе заглави за писмо. Не, да не зборуваме денеска. WhatsApp, Twitter, нели, Viber, Signal, Мигнал, едно друго, сето тоа е форма на комуникација која што е гарантирана по нашиот устав. Единствен кој што има право тоа да го наруши, се јасно, сега имаме нели ова ОТП, така? Односно полиција, обвинителство, односно полиција, да. Но по судски налог. Значи тоа е цела една, за некој да биде прислушуван, да речеме јас сум прислушуван и јас сум со судски налог прислушуван од обвинителство поради одреден случај каде што тотално неосновано државата ме терети за одање на за државна работа ке заглад. Државна тајна е сега.
ова, и ми го влечат сидењето, одлагаме, пустиме, правиме, некјат да заврши, некјат, не можат да ме осудат за тоа што, сега, во извеќе на State Department сум влегал како пример за кршење на човековите права. Не име баш се едно да го направат тоа. Е, сега, што се случува? Немајки што да прават, овој случај ја прво мислев дека е дизајниран да ме замолчи. И така, сигурно одговорив на тоа дека е дизајниран да ме замолчи, но не, потоа кроз процесот и онака, окей, однос од судот, окей, однос од обвинителство, нема некакво брзање да ме осудат, сосем спротивно. Потоа сватив дека единствената цел на овој случај кој го водат против мене е јас перманентно да бидам под посебни истражни мерки, да ме прислушуваат, мислејќи дека властодржци веќе дознаат. Па не, не ти текно едно време телефон... кога збореше за ЕФ, нема веќе нелегално прислушкување. Еве, ова е легално, да. Мене на хартија легално да, ме прислушуваат. Знаеш, зошто, например, не зборуваме само за правна држава како принцип, него зборуваме и за владење на правото. Кога зборуваме за владење на правото, е она што... нели кажеме духот на правото, така? Значи имаме демократски правен систем, што значи дека и ова што ти се прави тебе, иако делува навидум легално, е длабоко нелегално. Не, сега види, ти значи, да следиш... Тоа е кршење на принцип на владење на правото. Службен мобилен телефон, значи е мојот службен, на новинар, на кој тој дневно разговара со 50-60 луѓе, со работници, извори, политичари од власта, политичари од опозицијата, колеги новинари и така натаму, меѓународни разговори кои што води, а водам и меѓународни разговори прилично, и сега да ме прислушуваат мене, тоа е демократски дефицит за слободата на говор и за слободата на изразувањето и слободата на новинарството. Особено што ме тужи, што го прави цело ова, под изговор на еден судски случај кој нема никаква врска и на кој што тие не сакаат да направат да има епилог. Еве, ја викам, ако сум виновен, осудете ме, ајде, ќе одам во затвор. Но зошто нема осудат? Зошто бегаат од тоа? Ме разбираш што сакам ясно, да ти кажам? Ясно, сусе ми е јасно и не само тоа, току знам дека, еве, оно што јас го знам, барем, што стигнува до мене, не само кај тебе, туку кај многумина што се... И Горан Момировски на истиот овој начин е под посебни истражни мерки. Значи, оваа тенденција на следење, ова штазилент тенденција, која, да се разбереме, јас до крај не можам да тврдам дека Никола Груевски, Сашо Мјалков не прислушувале нелегално. Значи, веројатно и тие правеле злоупотреби. Но денот потоа, односно овие кои требаше да го реформираат и да го завршат тоа, после изгледа истите овие прислушувале и во времето на Сашо Мјалков и Никола Груевски, паралелно со Сашо Мјалков и Никола Груевски, а прислушуваат и денес. Тоа е проблемот. Тоа е сериозен проблем. И сега, значи не само тоа, туку ако се уште активна таа опрема во, значи зборуваме хипотетички, ако се уште има инсталирана опрема, не мора ни да е активна, не би сакал да сум во кожата на директорот на еден. Ова е основа за одземање лиценца и за национализација и за згаснување на правно лице. Пази, овде има уште една работа која загрозување на национална безбедност имаш. Еве ти кажам, замисли се, листингот на телефонот на директорот на Агенцијата за национална безбедност. Некој да си го има и да може да тргува со тој. Со било кого, така? Земја на НАТО, пази. Да. Значи во моментов е работава премногу. Ова е, и знаете што е проблемот? Суштината на паѓањето од власт на Никола Груевски, суштината на креирањето на специјалното јавно обвинителство беше токму за сузбивање на ова, на прислушувањето.
Како беше тоа? Кој произлегуваат од прислушувањето? Меѓутоа, пази се, зошто па, што е тоа околу прислушувањето разговори што ги прави проблематични? Овакво, тоа што ги прави проблематични е што се нелегално прибавени. Што се нелегално прибавени, за на суд се не корисни. Нели сменија закон ги направи да бидат корисни? Джабе, како? Ама на, во Страсбург? Или не, не во Страсбург, бе, генерално се, си, има устав, си има закони тамо, како тоа? Еве, Ивица, тоа е тоа, отприлика толку знаеме. Да, меѓутоа види, сериозно е. Институциите ни должат одговори. Во однос на ова, во однос на твојот случај, оно што јас го знам е дека има пресериозна поддршка околу тебе и во наредните период ќе се потрудиме да го направиме, ќе се потрудиме да дојдеме до одговори. Да дојдеме до правдата, јас се трудам да... Не, не, правдата ќе дојдеме, меѓутоа ќе имаме и гостини тука во студиото од областта на новинарството и луѓе кои се занимаваат и со теорија на новинарство, кои што ќе објаснат, меѓу другото, што се случува и оваа страховлада да ја тргнеме. Останува да видиме, многу одговори не должат, особено што излезе од контрола во одреден момент, веројатно се уште на Црна берза во Скопје се продава прислушувани разговори од оние бомби на Зоран Заев. Е, и тоа е клучно дело. Кој трајно го подрија. И тоа е кривично дело. Па нели требаше да ги уништи? Па Геровски тоа сериозно го забележа. Да, и не само тоа, има уште една работа. Се пази, она што се текна кога се фалеше дека одел нава канатака одел ке Борисов и носил докази дека биле прислушкувани бугарски дипломати. Па има ли оваа земја контраразузнавање? Шо им е работата на контраразузнавачите? Сега, точно, бугарските служби шо прават таму? Абе, сегде усвет дипломати се прислушуваат. Значи, сегде во свет се прислушуваат дипломати. Тоа е нормална тенденција. Ивица, одиме со малку шифт на темата. Нешто што ќе те насмее. Македонија се подготвува за увоз на работна сила од странство. Значи, веќе биле издадени дозволи на лица од Непал и Пакистан. Во ред е тоа, меѓутоа ја ќе кажам една работа. Има еден начин да се реши кусокот со проблемот што ги имаат со работната сила. Само еден. Да дадат поголеми плати. И сега, исто така, проект треба да се исплати на 20, на 30 години, не за година дена. И профитна маржа треба да е иста како што е профитна маржа на Запад, а не да биде драматично. Не може Ворен Бафет годишно да се богати по 12, по 15%, е најбогат, е еден од најбогатите луѓе во светот, а во Македонија некој јангар, како да го наречам, да го зголемува својот капитал по 40-50% годишно. Извинете, ама во современите бизнес текови 2%, 3%, 5% годишен раст на бизнисот се онака како голема не цифра. Не само тоа, види се, таа игра измеѓу синдикатот, значи работниците и работодавците имат лот на капитал. Кој процент од профитот каде оди и од обртот на компанијата, постои од кога постои капитализмот. Така е. И сега, дојдовме во ситуација во Македонија, кога треба да има борба за работник. Еден мој пријател од Прилеп беше многу интересен, која ми кажуваше една приказна, која што сигурно не се случила, меѓутоа убава е. И, мислам, убава е, мисля да паѓа приказкава. Вика, Демек, прилепчани, знаеш, има тоа и Трпеевска жица, која што мора да ја поздрави, многу ми се допаѓа такав суров хумор, убав. Вели инженер некој прилепски, барал на времето работа, барал поголема плата, и му рекле, нема да беш поголема плата, најди си друга работа, работни си, од тебе, вика, се лопати да ренеш. Истиот работодавач сега му нуди работа, вика, ќе ти дам и поголема, и дупла, и тродупла, вика, само дојди, вика, нема да дојдам. Зошто? Па вика, работодавач, и сега, вика, со лопати да ринеш, вика, има дури и во Прилеп. Мислам дека не се случило ова, меѓутоа, тоа е тоа. Така? Значи, види, равенката, кај беше равенката на моќ?
Равенката на моќ беше кај работодавачот. Да. Ова е, сега кај работникот. Ова е пазарниот економскиот да. Еквилибриум башка, на Мизес да. И невидливата рака на пазарот. Да, тебе, да, да. Да, ова е капиталистички атрибут. Ова не е капитализм, да. Точно. Меѓутоа, види. Не давате плата, добро. Немате работници. Види, не сум... Немате работници, ај сега мкнете ги од Непал да видиме дали ќе бидат поефтини. Во што не верувам, значи сега не. Околу да. Увозот на работната на работна сила, сега малку теоретски обрт да дам ја, осврт, извинувам. Е, значи, види. Башка, види, сега, искрено, сега може да проверат гледачите и слушателите. Еден од овие увозниците е човек кој што најбезобразно и покрет тоа што доби државна помош, ги отпушти работниците, Свети Николи или каде беш. И дури дрско на телевизија одговараше како он не ли требало профит да прави. Сега Непал, не бе Непал, Сек? Не, да, вака се, да се разбереме. Не, теоретски, увоз на работна сила не е проблем и е потреба на секоја економија развиена. Значи, доколку Германија не увезува работна сила, доколку Англија не увезува работна сила, доколку Америка не увезува работна сила, нивниот економски раст ќе биде многу помал. Затоа што... Навистина... Има и друг одговор, кој што во моментот во тој одговор предничат две земји. Исто во важи што го кажа физи Скандинавија. Не, две земји предничат, тоа се на место работници да има роботизација која што ќе направи овој ефект. Тука се Јапонија и Јужна Кореја само. Меѓутоа, ајде да објасниме што се случува. Значи, економската активност која се креава, така? Да. Тоа значи дека има нови бизниси. Нови бизниси не може без нови луѓе кои што ќе работат во тие нови бизниси. Значи, и не само тоа. Ако демографски, ако нема демографски притисок, така? Кој што го нема, затоа што исто, демографската транзиција е завршена во Виденија. Исто, нели, за растење за економски раст да има, за да има раст на бруто домашниот производ, треба да има зголемување на потрошувачката. А за да има зголемување на потрошувачката, некојаш, освен нови продукти, потребно и нови луѓе да се донесат кои ќе ги купуваат тие продукти, знаеш? Не, па така тоа е, што, тоа да, е равенката. Меѓутоа, работата е што... Некаде од втората половина на 19 на 20-тиот век завршена е целосно демографска транзиција во многу земји. Кај нас исто така, да, при крае. Шо е, да објасним што е демографска транзиција. Значи, од 6-7 деца на 1-2. Значи, долго време во светот горе-долу било, значи, бројот на жители на цела планета бил помалку ли повеќе ист. Многу се раѓале, многу умирале. Зборевме, просечен век во Македонија бил 29 до 32 години, да, само пред 120 години. Кога почнува индустријската револуција, затоа што се менува стилот на живот, колку год да било на времето лошо, во фабрика се работило по 12-13 саата, лошо било, факт е, така. Подобро било тоа да си ти на нива 7 дена од неделата, подобро да си со физичка работа тешка, не де Боже, лоша клима, ќе потркаат од глад луѓето, никаква здравствена заштита и така натаму. И во моментот кога почнува индустриализацијата, одеднаш ке имало нагло еден страшен бум на население, меѓутоа, со тек на време, заради модерниот начин на живот, децата, условно кажано, преживувале и веќе немало потреба, условно кажано, да имаш 12 деца со надеж дека еден син ќе преживее да те гледа на старост, а баш ке ми пензија се, значи не мора да детето да, на синот да се подпреш, така? И сега одеднашка се сменил тој начин на живот, има помалку деца. Но во исто време медицината оди напред, со квантни скокови напред, измислени се вакцините. Ова за сите овие што не веруваат у вакцини, лекови, да, се измислени, болници, лекови, вакцини, антибиотици, современи болници, хирургија, сето тоа, да. И сега доаѓаме до една ситуација кога во светот веќе на светот му се потребни, условно кажано, други работи. Не, демографијата, тој демографски притисок не може да прави економски раст и овие земјите од Западна Европа го решаваат тоа со увоз на работници, нели гастарбајтерите од овдека оделе во Германија и така натаму. Овие го решаваат со роботизација, најверојатно некој одговор ќе биде на средина во има една многу интересна терминологија. Джордж Орвел има една дефиниција, вика, за да видите колку една земја е добра, вика, отидете и видите ги јавните тоалети, дали се добри. Е, сега ја малце ја апдейтирав таа верзија, велам, за да видите една
земја дали е добро, отидете и видете колку индици и арапи живеат таму. Да. И сега... И сега, ќе кажем, и уште една работа има сега. Дека едно време, па знаеш, онака тргна оние националисти на разговор. Што се глупост. Дека, знаеш, онака, тоа било само христијански земји, не било муслимански земји. Ве нека проверат гледачите и слушателите. Први две муслимански земји што ја завршија транзицијава демографска се Турција и Иран, што не е случајно. Мислам, од икс работи. Значи, ни Турција, ни Иран немаат веќе она 2,1 дете, или по мајка, него имаат подоле од тоа. А, суштината што е... Значи, што е тоа? Тоа кажува дека таму некој степен на модернизација е достигнат во тие земји, кои што, урбанизација, индустриализација, сите тие работи, и нормално е. Ама не, да. во однос на работниците. Така што доколку македонската економија има потреба од непалци, ја немам никаков проблем да дојдат. И непалци, и пакистанци, да, тоа се има. Прекрасни луѓе. Но проблемот е следен. Македонската економија има работна сила се уште. Невработеността во Македонија се уште е двоцифрена. Така е. Значи, так. Не само тоа, да ќе ти кажем, ја гледам едно феномен, не знам дали гледаш, во супермаркетиве, посебно во оние попладневни смени. Ја гледам дека веќе работат, очигледно е, мислам, според, очигледно работат луѓе кои што се веќе во пензија, дали имаја хонорарна дополнителна работа, што значи тој што сака да има работа, има работа. Значи не, и што е суштината? Суштината е дека во Македонија има работна сила. Проблемот е што газдите не сакаат да ја стимулираат таа работна сила, односно, се види, ако си работел ти пред 3 години за 20.000 денари, да, со ова ниво на инфлација, денес 20.000 денари, ти вредат као пред 3 години што ти вределе 14.000 сајаве. Карикирам. Не мора да е тоа, може помалку, да? Но еве 14.000 денари. Не може да се издржи непокачување на твојата плата и покрај инфлацијата. Барем инфлацијата да ја следиме. Точно, башка види како резултат од многу работи, вклучително и короната, што се случи со растот на и војната во Украина, што се случи со растот на стамбениот квадрат во цел свет. Овако. А меѓутоа, да се вратиме на темава, значи, по мене, ситуацијата уште не е толку алармантна како што се прикажува. Туку се работи за алчни капиталисти од... Се менува равенката, види. И ова е суштината, овие луѓе не треба да ги да се спасуваат со непалци и пакистанци, овие не, луѓе. Не, борете, види. Едноставно треба да ги замени некој, затоа што тие основата, се... По мене, не, она убаво ти го кажа, значи, дека ние треба да развиеме како европска земја модерно законодавство што ќе возможи прифат во Македонија да му се возможи добре ден на сега кој што сакав дека да работи. Не е проблем. Тоа не е проблем. Тоа е проблем. Не е проблем. Исто така и нивна интеграција во општеството. Учење јазик, деца, школи, моли, тие работи, така? Не дека нема такви примери. Но еве, знаеш со кој имам проблем? Еден од оние што се жалат е Свето Јаневски. Од Кавадарич. Абе, за све тоа не знам, меѓутоа, сакам да кажам за... Немало сезонци, немало ова, немало она. Знаеш колку помалку вработени има тиквеш денес у споредба со која беше државно? Многу, бидно. Може, добро, десетина. Добро, сигурно оправдано е огромен дел од тоа, не ли? Затоа што, збориме сега, кога беше државно, имаше тука, може се криеше и непродуктивно, се криеше и... Партиски се и сешто, но, што е така, суштината? Шо, сигурно... Има во тоа вистина, да. Но што е вистината? Кога некој што си добил од државата за толку да си ја изградил ти од нула таа винарија, не да си ја добил на готово, ти не знаеш колку повеќе ќе ја цинеше и работната сила за тоа што ќе ја создаваше заедно со твојот имот. Проблемот е што ти си го добил тоа на готово и не си ја креирал твојата работна сила. И сега се ти е вишок и сега се ти е многу и сега ќе носиме луѓе од Непал и од Пакистан. Ивица, ние тука имаме техника, постојано бараат покачување на плата, нека пуштат реклами, за да не ги замениме со некој од Непал или од Пакистан. Добро е ова. Ивица, ние дискутиравме овде за да ги замениме, нели, вработениве со непалци, ама шо ако нас не заменат непалци? Тоа е секогаш опција. Еден од Непал и еден од Пакистан. Да, добро, види, искрен да бидам, тоа тешко да се случи. Пошто треба време да научат македонски на Да, најчесто тоа се случува, знаеш, нека со првата генерација. Значи, нели, на запад, тие што дошле се викаат мигранти, нели? Тие што се родени тука се викаат прва генерација и така натаму. Значи, првата генерација веќе е целосно интегрирана, во смисла дека тука растале, тука оделе во градинки, нели, судејки го примерот на
Велика Британија. Не бе, нашиот пример види се, например, еве кој е нашиот пример, затоа што тука имаше неколку федерални институции во Македонија, како, например, Царина, како Војската и така натаму. Например, е вака, овие од Јена, што се останате тука, уште што зборат српски, не, види. Тие се мигранти. Не, нивните деца се прва генерација и се генерално 100% интегрирани. Да, не, најчесто знаеш кој стана збор за брачен партнер, сопруг или сопруга, често се случува тој или таа да не го знае македонскиот јазик, па да се уште зборува српски или хрватски или босански или црногорски, како и да се вика сеја. Меѓутоа, не е така со нивите деца. Еве, самиот знаеш, во Македонија постојат луѓе кои што имаат српско, хрватско, црногорско, босанско, унгарско потекло, словачко, овие од Војводина, нели што се, словенечко, кои што се чувствуваат македонци, совршено го зборуваат јазикот, дел се. Има и унгарци. Унгарци, па нели унгарци, греков, овако маѓари, овако што ги викаме ние, нели поскопски. Ивица... Меѓутоа, нивното искуство што кажува, дали се максимално интегрирани во македонскиот живот? Да. Да. Во најава, ти ми ги праќаш еденове оние стати на Захарија Фарат. Фарид Захарија, да. Фарид Захарија, да. Се, во најава е, може би, трговска војна. Се случи една историска трансакција. Не, тоа е, во најава е деглобализација, како се тргнало, знаеш. За прв пат, кинезите го отфрлија доларот и на французите им платија газ во локална валута. Кинеската компанија China National Offshore Online Corporation им плати на французската Total Engineers за испорачка на течен газ во кинески јуани. Околу 65.000 тони биле увезени од Кина во Обединетите Арапски Емирати и биле платени во јуани, а според Гуо Ксу, шефот на берзата во Шангај, првото плаќање во кинеската валута промовира проширување на меѓународната трговија и воведување можност на плаќање во повеќе валути. Ова е клучно за кинезите, бидејќи тие со години го туркаат јуанот за да отстранат што е можно повеќе, за да го отстранат што е можно повеќе американскиот долар од пазарот. Кина е исто така еден од најголемите светски увозници на природен газ. Види, ова е алармантно за, нели, за Западот. Не, ова е алармантно со сите американски држави. Добро. Сега да бидем, друга една работа што беше уште по-алармантна според мене, ако видиш таа најавата на председателот на Индонезија, кој што заради тоа што, нели, Visa и Mastercard беа откажани во Русија, така? Тој нареди веднаш да се воспостави нивни систем на платежни картички, со цел за тоа што да ја заштити националната безбедност, во смисла дека мора да мора граѓаните на Индонезија, без разлика Индонезија со кого е во судир, да продолжат да можат да платјат во да и користат своите платежни картички, знаеш. Е, ова е работа која што е нус производ, ако можем така да кажем, на случувањата во Украина, односно... Не само тоа, да, и тоа може би да е преседанот, но Кина не, ја оваа тенденција подолго време не, ја размислува ја. Ова е сигнал на доаѓачкиот мултиполарен свет. Е, се тука има една друга димензија, една сериозна дискусија ова отвара, таа сериозна дискусија е дали ова плаќање во најразлични валути на сите продукти сегде е ефикасна метода или е многу поефикасно, нели, како досега, добро и сега, нели, мимо овој пример, големите трансакции да се прават во една валута, тоа е долар. Тука сега треба да си ги видат математиките, треба да си ги видат курсовите, треба да си видат многу работи за да може да ги заклучат овие тенденции. Сепак ова најавува дека Соединетите Американски држави треба малку повеќе бизнисот да го тргнат од политиката, затоа што... А дали е можно тоа се? Затоа што за Америка најуспешни години во незината историја беа токму оние години кога
токму независно од нели види, тоа се генерално на пример сега цела студена војна добро се плаќа, може да плаќаат советите во долари и се правеат трансакции во долари. Да, но види, на две држави кои фактот е што економската надмоќ најголемата економска надмоќ на Соединетите Американски држави беше веднаш после Втората светска војна, кога во еден момент само тие ко земја, затоа што таму немаше војна, така, беа над половина од целата светска економија. Над половина, замисли. И градот кај што ја студирав, Питсбург, имаше една убава статистика. Тој град произведал повеќе челик од колку цел свет заедно. Питсбург? Да. И сега, тоа факт е дека е така. Ако гледаме по... Значи, ако гледаме статистиката, во апсолутни пари се уште најголема светска економија е економијата на Соединетите Американски држави. И во догледно време ќе остане на тоа. Значи, во значи, да гледаме реална статистика се, вака. Значи, кој е моментот кога Соединетите Американски држави станале најголема светска економија? Во реални пари тоа е некаде крајот на 19-тиот век, во реални пари. Почетокот на 20-тиот. Кога Соединетите Американски држави ја минуваат тогаш Британската империја, затоа што во нивниот куп и Индија ставена, нели, сите колонии и така натаму. Но, ако гледаме по платежна моќ, некаде веднаш по граѓанската војна, најверојатно тогаш Соединетите Американски држави станале најголема светска економија. Ако гледаме платежна моќ, веќе Кина е најголема светска економија. Денес. Тоа PPP, нели, што може со тие пари да се купи, така? Шо веќе е некој сигнал, така? Е, сега, ако гледаме според тоа, како изгледа, значи, мала промена на богатството по глава на жител на Кина и на Индија, нив ги става први две светски сили. Ако извадиме па светска статистика, од која постои човешко до денес, знаеш како изгледа? Кина е на прво место. Нема. Не само. Кина е постојано најголема светска економија, освен во моментите кога Индија има политичко единство. Да, но, кога Индија има политичко единство е над Кина. Знаеш и така се функционира светот. Суштината на тоа. Суштината е на тоа дека Кина, Индија, нели овие сили од истокот, овие земји од истокот, ја имаат на своја страна демографијата, затоа што се навистина големи, да. Со многу популација, да речеме. Неспоредливи се во однос на земји од маштат на една Македонија, мислам, нема споредба никакво. И тројно, двојно повеќе од Америка. Джордж Кенан, големиот нели, дипломат, ги нарекува, нели, вели Кина, Индија, тогаш Советскиот сојуз, нели сега Русија, Бразил, САД, вика не се тоа држави, вика најдобро, вика да се он користен термин, вика они се вика континентален израз, многу повеќе од една обична земја. Така што види, ова што се случува сега, не дај Боже да заврши за деглобализација, затоа што прошлата деглобализација ни го даде Хитлер. Кога се случи деглобализацијата? После големиот падот, нели, на Wall Street, што беше 1929 година, големата светска криза. Душе прашање дали падот на Wall Street беше клучен настан или падот на австриската банка Credit Anstalt, затоа што кога паѓа Credit Anstalt во Виена и овдека се чувствува криза била невидена. И тој радикализам што доаѓа, прво сите земји прават трговски бариери. Ако светската трговија била во еден невиден полет, така, однешка контрахира. Тоа не ги даде радикализмите, не ги даде тие централноевропски диктаторчиња кои што направија бели насекаде. Нова деглобализација може да одведе во тој правец. Да, ќе одведе, вити. А особено што пак ќе кажам, денес е многу поопасно за светот. Ја постојано зборувам, може и досаден сум. Денес е многу поопасно за светот од тогаш, затоа што денес светот има нуклеарни боеви глави. Па да, еве веќе имаме пет дефинирани нуклеарни сили, тоа се пет земји членки на Советот за безбедност. Верувам дека имаме три нуклеарни сили за кои што знаеме. Тоа се Индија, Пакистан и Северна Кореја. И една за која што не знаеме, но сигурно има нуклеарно оружје, тоа е Израел. Значи, девет земји имаат нуклеарно оружје. А веројатно може би има и повеќе кои не, крият. Има земји кои што немаат, но може да произведат. Тоа се, например, Германија,
Италија, Јапонија, Бразил, Аргентина, сигурно и Мексико. Значи, Јужна Африка. Канада. Канада, добро, се, не знам за Канада. Значи, софистицирана развиена земја. Меѓутоа, знаеш, прашање е дали имаат, значи, треба да имаш и материјали, и лаборатории, и лаборатории, сите тие работи. Веројатно. Меѓутоа, на тој список нешто што вие земји ги ставаат, знаеш. Земји кои што, ако посакаат, условно кажано, за година, две, три, може да имаат и нуклеарна програма и нуклеарно оружје. Јужна Африка е имала. Јужна Африка е единствената земја која што се има, не само Јужна Африка, и Бразил е тука, Аргентина, која што се имаат откажано. И Украина, да не зборавам. Овакво. Не, зборуваме. Украина е друг случај. Ова се земји кои што имале програма во развој. Значи, остави го тоа, Советскиот сојуз распадот негов. Ова збориме за земји кои што имале изворни свои програми и кои што решили, не ни треба. Таа работа. Шо не значи дека таа раменка не може да се смени, како ти кажам. И не значи дека на вистина се откажале на крајот од денот. Не, види, искрено, имајќи предвид кој е фокусот на безбедносните агенции на Америка, на Русија, на Кина, на Индија, на Германија, на Франција, на Италија, кажуваме големи, на Британија, кој е фокусот околу ова прашање, ке знае. Значи, не, види, најзашто не може тоа да се сокрие. Нуклеарна програма не е сега седат Лупчо Ивица у подрумот и си прават нуклеарна бомба. Тоа знаеш, бара... Тоа бара плутониум, ураниум... Не само тоа, знаеш колку там... луѓе бара. Тоа не е... Значи, пази, ова не е работа некој луд научник седнал па си прави атомска бомба. Mm-hmm. Ова бара толку големи тимови. Например, еве, една од земјите кои што биле во иницијални фази на нуклеарна програма се откажали и поранешна Југославија. Ако ти видиш што работела Винча во Белград, што работел Ружер Бошковиќ во Загреб и што ја работел овој, како се викаше, Јозеф Степан, така се викаше, или како се викаше, да, во Љубљана, значи гледаш дека различни аспекти од производниот процес на нуклеарно оружје се развивани, теоретски и практично. Некаде 60-тите, мислам, во делот на приближувањето со американски држави, веројатно и услов било за натамошно приближување меѓу Југославија и САД. Југославија се откажува таа програма и почнува, нели, сите три институти да работат за употреба на ова во цивилни цели. Се збориме една земјичка од 20 на милиони, не била ни толку тогаш, работала активно на таа работа. Зошто? Види, и земјите нуклеарното оружје го имаат како еден вид на... Заштита? Не, ултимативен суверенитет. Кој е будала бе да нападне земја со нуклеарно оружје? Значи, во политичката наука се развивале во текот на 60-тите, 50-тите, 70-тите години. Меѓу другото, еве го, овој бил таму, нели, и Кисинџер, и Кенан, и овој и Кенан, па и Бжежински во тоа. Шо викат, нели, игри со војна. Дали може некој да победи во нуклеарна војна? Не може. Нели? Не може да победиш во нуклеарна војна. Губат сите. И тој што почнал, и тој што одговорил, и токму тој страф од тоа, како беше? Го држи светот. Взаемно... Знаеш кај е проблемот, Ивица? Види, не дека нуклеарни земји не влегувале во војни. Во Афганистан се проба и русите и американците. Да, ама не биле на спротиставени страни едни против други директно. Преку посредници. И сега е така. И сега е така. Сега, например, Украина е посредник на Западот, а Русија директно ја... и ја напаѓа, но врши агресија над неа. Но она што сега е различно во однос на овие, нели, трговски војни кои се во најава. Ако се сеќаваме, Доналд Трамп... Тој не најави, тој ја тераше. Тој ја почна, у ствари, трговската война. Иако да бидем искрени, дека предходно 20 години се пишуваше, се зборуваше за тоа во Соединетите Американски држави. Значи... Но некако го избрза процесот. Трамп, да, тоа донесе одговор и од другата страна. Ама, еве, Бајден не само што не го заврши, не го заостри. Абсолутно, да, излезе дека у ствари нема... Она, знаеш, главниот кафунски... муабет у Македонија, бе, кој да е председател на Америка, иста е политиката, знаеш, оно, тоа сите што го повторуваат како мантри, тоа во овој случај на вистина излезе така, знаеш, кој ќе видиш таа мантра, да. Не, не, има нијанси кои што во овој дел на светот не се чувствуваат. Може би се чувствуваат во односите меѓу... Еве, например, што се нијансите? Забележуваш дека, например, за разлика од администрацијата на Трамп, оваа администрација е малце по
оштра кон некои потези на Израел. Се не зборам ја дека ќе ги раскинат носите Америка и Израел. Да, меѓутоа, знае да под забега да. Израелците, оваа администрација знае малце да ги за разлика од Трамп не, беше целосно поддржка. Ај, прибери се малце, нели? Да. Прилика се. Предпоставам дека во времето на Трамп тоа беше зад затворени врати се, ги отворено, така. Тоа например, е друго исто друго ниво на вакво. Во однос на Европската унија оваа администрација има поотворена е, да. Многу поотворена агенда и многу по агенда за соработка со ЕУ. Но и оваа администрација направи еден фаул во односите, да речеме, со Франција, ова што го раскина договорот австралијанците за тие подморниците, нели со Франција. Сега види тиекно како реагираше Франција. Мислам, заострени бе односите меѓу Франција и Соединетите Американски држави, затоа што не беше само фактот дека губат пари, дека што е пораката. И јас сум непријател, и јас сум недоволно добар сојузник. Значи, гледаме пак, меѓутоа си во право дека има некои тие нијанси, не се прекршуваат во делот на Балкан. Пример еве сега, да беше другата администрација, со нас немаше да се замараат воопшто дали ќе влеземе во ЕУ, а овие ова администрација имаат одредени, макар многу пати протоколарно сватени, нели, и пораки изјави за наше членство во ЕУ. Тие би сакале да ја видат, да го видат целиот Западен Балкан во ЕУ. Американците, да. Работава е колку сакаат да учествуваат. Еве сега да бидам вака најбрутално искрен, а може би ќе бидам и сватен погрешно од некој, разликата е во тоа колку сакаат да си ги испрљаат рацете за да го направат тоа. Знаеш, она, колку сакаат да, например, ова администрација е спремна повеќе да си ги испрља рацете. Не, повеќе притиска, тоа е факт. За разлика од и, ама иако и предходната притискаше се. Знаеш, во овој дел не се смени работа, инерцијално се продолжи работите. Исто, например, имаше друга една многу различна, речеме, односот кон Блискиот Исток, ако предходно неоконсите, односно републиканската партија имаше една агресивна политика кон Блискиот Исток. Неоконсите ги има и ке демократите, Бајден бил секојаш близок со нив. Да. Но ако, нели, републиканците со оние војни во Ирак, во Афганистан ги почнаат тие работи, Обама го смени модалитетот, па почна да им прави таму шарени обојни револуции, вакви и такви ствари, па дојде Трамп и едноставно го тргна регионот од фокусот, ги остави, нели, да се... Абе, не, дека имаат они таму интереси, имаат... Имаат, но различно го манифестираат. Дека ова малце ги пореми... Например, ова, например, сега што е договорот што го прави Судис Карабиран со посредство на Кина, дека... Например, дека ги замисли, ги замисли. Например, имаше една различна доктрина. Трамп сметаше, она стара републиканска, дека по-добро таму да имаме диктатори кои ќе ги држат обштествата стабилни, као, не знам, во Египет, во тие земји. Тука, Лјупчо, не сме сигурни. Я дори мислам дека беа во огромен дел они затекнати од тие. Иако теоријата вели дека они ги направиле, дека дели Америка имала своја рака во правењето на револуциите во, кажи го да? Во Тунис, во Египет, yeah. Во... Да. Пред се во Египет, тоа беше најголем удар. Ја мислам дека они беа затекнати околу таа работа. Во Либија не може да кажеме дека беа затекнати, значи. Не, во Либија направија белја сите, посебно западните земји, затоа што, како да кажем, меѓу другото, ова што се случува во Европа со напливот на мигранти е факт дека таму нема стабилна држава. Не само во Либија, Сирија, Ирак, до ден денес се... Па, ние всушност зборуваме секој ден за војната во Украина, во Сирија до ден денес има мислам војна. Дека духот излезе. И сега, факт е дека, како сега, кога прават паралела, сега кога ги читам овие експерти за меѓународни односи, и добро, тука има историска аналогија која прават со она револуционерната Европска 1848 година. Како заврши, нели, пролета на нациите? Пролета на нациите заврши со есента на монарсите. Во смисла дека тоа траеше година дена, веднаш потоа се обновија монархиите, малте не апсолутни монархи. Меѓутоа, само 2-30 години подоцна, сите овие земји, сакале некеле, почнаа некоја демократизација. И улогата на монарсите нагло падна, почнаа, нели... Да, но така има... Така и во арапскиот има... свет. Види, работата е што, пак ја кажам, за жал, во Македонија, после заминувањето на Отоманската империја, овдека,
се изгуби многу знаење кое што постоеше за тој дел од светот, за тој дел од светот со кој што ние комуницираме, сме упатени на нив, знаеш. Тоа е суштината. Не знаеме арапски, не знаеме турски, ама тргуваме со нив. Тоа е суштината. Пази. Веќе неколку пати сум кажал овде, после оваа војна, независно кој ќе победи во Украина, едно е јасно, тоа е дека Русија веќе не е дел од Европа. Ова важи за нас. Гледаш што значи ова? Значи, независно како што се случило, ние веќе не сме дел од тој тој свет, со падот на Отоманската империја. Како не сме, види, ке останеме. Овој дел на светот, значи, Балканот секојаш во проекциите на големите сили, секојаш ке се смета за, знаеш, дел кај што се преклопуваат работите. Значи, немој да мислиш ти дека и Америка не огледа Балканот кој дел од големиот Блиски Исток. Источен Медитеран. Во нивната геополитичка замисла. Немој да мислиш дека овој свет никој, значи овој свет јужно од Виена, условно кажано што е, така? Го гледаат меѓу другото и во кругот на Блискиот Исток. Исто така да се разбереме. Економијата има некои свои природни закономерности. Не може да извадиш економијата од географијата. Да. Значи, овој, ние сме упатени на соработка со тој свет. Проблемот наше, што како општество, како него, знаеш, немаме жив контакт со тој свет. Да знаеме што се случува. Немој да мислиш дека тој свет стои. Се развива. Например, пред некој ден, еден мој другар од таму, арапин, ми каже, немој да мислиш, вика, дека ова не е мала работа. Кога им дозволија на жените во Саудиска Арабија сами да возат нели автомобил. Нам ни делува смешно сега. Еј, голема работа, деме, зашо ке нас, нели... Еве, на темава, затоа што ние имаме и своевидна просветителска дејност, на темава да им препорачаме една книга на нашите слушатели, верувам дека ти ја имаш читано, јас земав. За чудо ја немав читано, ја земав сега, ја симна вчера и ја читам денојове како дел од некои истражување што сакам да ги правам во мојот образовен процес. Книгата се нарекува Why Nations Fail. А, да, од Дарон Асимоглу и од Джеймс Робинсон беше или како беше? Да, од Джеймс Ей Робинсон и Дарон Асимоглу. Значи, поентата на ова книга... Асимоглу е економист, Робинсон е политолог. Да, и е еден совршен склоп. Суштината е The Origins of Power, Prosperity and Poverty, односно изворите на силата, просперитетот и сиромаштијата. Една многу интересна книга, почитувани слушатели, која за сите оние кои се разбираат со, односно кои се разбираат, кои сакаат макар и у кафана да зборат за геополитика, е must read. Значи, мора да се прочита. Ова е едно од така во современиот контекст и лесен стилот. Не, и лесен стилот на пишување, не е напишана во еден академски речник како што ние знаеме и такви да се зачитаме, но ова е баш за лаици, за луѓе кои но еме за лаици, еме навистина темелно. Ќе најдете, сега денес интернет е веќе, нема потреба да ви кажуваме, одете купете во оваа книжара, сигурно ја има на англиски јазик и во некој од книжарите, можете и да си ја порачате, веројатно има и на српски јазик, побарајте Why Nation нели Nations Fail е добра да, во секој случај светот се придвижи, така што сега кај ке заврши ке видиме. Значи, секој што ви кажува, искрено да ви кажам, секој што ви кажува моментов дека се знае, не знае ништо. Не знае ништо. Не само тоа, има, например, една од најубави книги што јас ги имам прочитано во животот е таа за дебатите, дискусиите околу светот после Втората светска војна, што се воделе во Америка, Британија, меѓу овие Слободна Франција што биле, нели, со Де Гол, Советскиот сојуз. Верувате, значи, на крајот, како испаднал светот, врска нема со ова што биле дебати. Живака, дека луѓето не знаат, има само еден доказ. Затоа не, што... види, окей. Колку значи, и да се развиваат сценарија. Да, значи, да. Види, во развиваат тие... сценарија да. И нешто на крајот вика по нешто, секој сценарио се еве, спотува. Еве, да. Сега ова ќе ви го кажам. Тоа ти е као берза. Значи, да, отприлика можете вие, доколку сте доволно паметен, доколку имате доволно ресурси, доколку имате доволно база на податоци историски, вие може отприлика да видите
каде би можело да се движат цените. Но верувате дека нема шанси да сте во право, затоа што може еден ивент да го смени сето тоа. Не постои човек на планетава, не постои софистицирана технологија на планетава, не постои ни вестачка интелигенција на планетава што може да предвиди утре која ќе биде цената на еден продукт или една компанија или една обврзница или една валута на светските верзи. Не постои такво нешто. Самото тоа што не постои да се предвиди како ќе биде, вие не може да знаете. А многу често и оние долгорочни предвидувања кои се секогаш попрецизни и каде што шансите да погодите сте многу поголеми, ако ги имате сите овие податоци. Како беше на Кейнс, на долг рок сите сме мртви, управа. Да, дури, тоа е точно, да. Но дури на долг рок не можете да ги предвидите работите, затоа што може еден настан пат на една банка, да речеме, да ви ја смени целата траекторија, а ви откај знаете на толку големи банки која би можело да пропадне утре. Така е, така е, управо си. Значи тоа е, има толку многу варијабли. Истото и со геополитиката, генерално. И геополитиката е како своевидна берза. Вие не може со сигурност да знаете ништо, затоа што не може да ги знаете ефектите какви. Сега тука многу теорија им читано на тема Вивици, извини шо гњавам, но не слободно. Но суштината е една. На крајот од одговорите зошто е толку се непредвидливо во светот, во економијата, во политиката, во геополитиката, одговорот е многу јасен. Затоа што се зависи од луѓе. А луѓето имаат една променлива воља, луѓето имаат еден променлив карактер и кога зависи нешто од човек, доколку машини ја водеа геополитиката, така, веројатно, ќе знаевме што ќе се случува, но таму има некој министер за надворешни работи, некои советници околу него, што ние не можеме да знаеме кои се нивните цели, од кај земале пари, не можеме да знаеме ништо за нив, знаеш. Не бе, понекојаш види. А и да знаеме, па не мора да го јава одговорот. Дури се заборава, понекојаш и личен анимозитет помеѓу 20 лидери ги влошува земјите, односите меѓу земјите. Например, она, кога го зборуваат, нали, традиционалното американско-британско пријателство, имало ситуации кога едноставно не се трпат американскиот председател и британскиот премиер. Еве. И тоа малце ке ги намали односите, знаеш. Еве, имаме еден коментар од еден професор, Вели Груевски, беше 13 години пред овие, во 2010 година на Универзитетот Климент Охридски, не, овој шо е во Апостол Павле. Добре. Увезуваше квази професори од Пакистан, Украина, Иран и така натаму. Предпоставуваш кој не ја пише порака? Добре, да, мајде. Значи, да, но сега имаме работна сила. Ивица, останавме должни на тоа... Абе, не отидовме да пазариме со Ковачевски. Не, види, значи, ова, мораме порачаме таа работа, дај овие што ме го прават пиерот на Ковачевски, без разлика. Човеков треба да шета по улици, бе уште една добри 40-50 години во Македонија. Дај не управете вакви работи. Мислам, без разлика. Тој самиот си е виновен што влезе во една авантура да биде премиер. Еве повик, да. На тие Ковачевски што им дава стотици илјади евра да му водат пиар. Шо, еве, видовме што тоа, фейсбуци, да. Мейсбуци, едно значи, друго. Му прават мечки на услуга, шо ви кажат. Му прават една целостна контрауслуга, она изгледа мизерно, изгледа смешно. И плюс господине Ковачевски, палачинки, за да направите, треба да купите кисела вода. Без кисела вода не се прават добри палачинки. Секој домакин шо правил добри палачинки, ќе ви го каже тоа. Еве, јас како еден таков да ви кажам. Отворете го мојот инстаграм профил. И друго, види се, да се разбереме. На оваа инфлација, падот некој продукт од еден денар да се представа како некој епохално. Тоа е, тоа е катастрофа. Не, и мизерно е, ова, извини се. Извини, мизерно е. Не, знаеш, не можеш да кажеш, не знам каде жена ми инвестирала 100.000 евра, а истовремено викаш, еј, замисли макароните поевтинили 2 денари. Па чекай. Значи, еве, порака до премиерот Ковачевски, тие што ти ги взимаат тие 100 милиони за пиар, значи, нека не те лажат, значи, те брукаат едноставно.
ако сакаш дај ни ги нас тие пари, ние не ти ветуваме дека ќе победиш на избори, нема шанси да победиш на избори, не знам. Да ги донесеме сите најголеми све... Понекогаш дури човековиот ум не може да, да реши одредени енигми. Као што не може, не знам, до ден денес има Ивица некои математички парадокси кои ниту технологија, ниту големите математичари не може да ги решат. Така? Така е. До ден денес постојат такви... Исто и ние, најпаметните глави... Како беше на квадратура на кругот, нели? Да, да, да. Најпаметните глави да се собереме, не можеме од вас да направиме да, да останете премиер на наредните избори. Не, да, но види, пак треба да живее... Но, море, но може да направиме навистина да личите на еден достоинствен човек. Не, да... ова што кажу, треба да живее во држава и понатаму. Значи, ова е срамот. Значи, треба да живее достоинствено. Ова е срамот. Се, значи, по него, ако нешто друго, по нешто треба да се сеќа овој народ, дека, мислам... И... Тоние што okay. му ги взимаат парите, значи, мислам, де, дај не ги нас, ќе личиш на човек, барем нема да ти се смеат. Не би не ми требаат негови пари, се на, на крајот на кришата, нека... Не би прифатил да. Невозможна мисија да му водиме ја и ТПР на Дмитар Ковачевски. Не, нема и некој почитувани слушатели имавме сериозни понуди да го правиме ова сојица, да му бидеме, да му го водиме делот за однос со јавноста на... премиерот Ковачевски, ја како виден новинар, Ивица како поранешен и портпарол на влада, кој таму ги држеше работите под конец, до ден денес се разкажува колку бил добар во таа работа, но ние одбивме, не сакавме на премиерот да му бодеме пиер. Значи, одбивме, не сакавме не, да... Не, ама ја не сум водил да пиер, водиме... јас сум водил политика. Портпарол на влада тоа да прави. Епа да, влада тоа е пиер, политика, друго нема. Да, не е пиер. Но не прифативме да. Затоа што не ни ги сватија концептот. Например, ја кажав што стар дека без кисела вода не може палачинки да се направат. Се шегуваме, нормално. Значи, не, срамота е ова, дај приберете се... Кај не ги крадете парите, кај не ги трошите за глупости, барем да личи на нешто. Тоа ова не личи на ништо. Не личи на ништо. Точно. Ивица, се гледаме, ја и ти у понеделник, утре имаш ти одредени научно-истражувачки обавези поврзани да, со твојата... Да, ќе пропуштаме едно финале, тука е страшно. На неделава добро финале спрејаме утре, а Ивица мора, има некои обврски поврзани со неговото докторирање. И слично. И слично, така што... Ќе биде малку тешко со доктор на науки. Имајќи предвид кои доктори на науки сме ги запознале во животов, овакво... Да. Ај, може па и ја ке докторираме еден ден и ке се викаме на себе, професор? Да, доктор. Да. дали си забележил дека и во Македонија најугледните професори и така натаму, најугледните луѓе, дека не се расфрлаат со титули? Значи, еве, например, толку луѓе кои што ги почитуваме, кои што како врвни научници, како врвни експерти во областа, инсистираат да не им се обраќаме со професоре, доктор, едно друго, а многумина кои што па немаат што да кажат во биографијата, па инсистираат дека морало или титулата да се мафта. Добро, ајде. Нека им стои. Крај на оваа емисија, почитувани слушатели, останете со 107,4, стиснете subscribe на нашиот YouTube канал, затоа што тоа не е навистина е важно да обстоиме во овие диви времења на пазарен капитализм.